докази. Наместо мир и безбедност, бројот на убиства е зголемен. И животните се вознемирија. Кучињата почнаа да напаѓаат на луѓе. Тоа што глумците, пеачите, членовите на патриотските здруженија се во затвор, а убиците од Смилковско езеро се на слобода, е цинична и селективна правда на хунтата на власт. Доста беше разглеветување на државата. Доста се поделби кај македонскиот народ. Дојде време да си подадеме рака и со заеднички напори да зачекориме смело по патот на Тодор Александров, на Гоце, на Даме, на Ченто, Брашнаров и други. Време е да се сплотиме, зашто ако останеме поделени, не чека пропаст. Почитувани, 90-та година ја формиравме ВМРО-ДПМНЕ. И до денес еден ден не ни оставија да се порадуваме со татковината. Затоа мора да се обединиме, додека не е предоцна. Нешто мора да се промени. Во спротивно, еден ден ќе биде по старата македонска приказна: „Што си посеал, тоа ќе жнееш.“ Почитувани, се собравме повторно и бараме без одлагање притворот на уставобранителите да биде прекинат. Политичките монтирани обвиненија за тероризам да бидат повлечени. Да престанат сите процеси на политички прогон. Да престанат малтретирањата и изживувањата. Веднаш да се пуштат на слобода сите кои се опфатени со овој политички прогон. Во спротивно, ќе протестираме сѐ додека не бидат пуштени на слобода. Заев и Баркушката која апси недолжни која апси недолжни патриоти, еден ден многу ќе се каат. Дојде време да им кажеме: рацете настрана од Македонија. Уште еднаш повикувам, веднаш да се пуштат на слобода сите кои се опфатени од овој политички прогон. Вечна да ни е Македонија. Амин.